Интензивно се работи на уредувањето на паркот кај основното училиште Васил Главинов, иако имаше многу негативни критики околу изградбата на паркот, од типот дека ќе се скрати дворниот простор на училиштето, сепак работните активности полека привршуваат. Директорката на училиштето Лилијана Николовска-Коцева вели дека дворниот простор нема да се скрати, според неа реконструкцијата на дворната површина дополнително ќе го разубави ликот на училиштето. Овој дел ќе биде еден од најубавите делови, барем претпоставувам, во овој дел на градот, затоа што тука целото население кое што гравитира околу училиштето се претежно тука. Значи и нашите ученици, и децата, и возрастните од ова населено место. И треба да бидеме само трпеливи, да видиме колку тоа ќе биде убаво. Инаку децата, како ученици во Васил Главинов, си имаат приот во паркот, значи оградата е отворена, има влез, така да го користиме, ќе го користиме и понатаму. Наскоро се очекува да заврши поставувањето на новата фонтана и системите за наводнување, а откако фонтаната ќе биде готова, во паркот ќе бидат подигнати и нови тревни, цветни и зелени површини, и ќе биде поставена и урбана опрема. Така што новиот парк ќе представува пријатно место за одмор и рекреација на граѓаните во тој дел на градот.